И денес тема на двете водечки партии во државата беше случајот со недостиг на лекови и терапија во онкологија Скопје. СДСМ бараат од јавното обвинителство да постапи и да се обелоденат доказите кои ВМРО-ДПМНЕ ги сокрива. ВМРО децидни, мафијата на смртта нема повеќе да ги полни џеповите. Нема веќе лекови на реверс од омилената веледрогерија на Филипче. Мафијата на смртта нема да полни џепови од екстра профити. Со години, во време на СДС, онкологија набавувала лекови на реверс од доктор Пановски, за потоа да ги враќа истите откако ќе им намести и даде тендер. Со години, омилената веледрогерија на Филипче и СДС направија маѓарсан круг од кој тешко се излегува, а штета имаа пациентите и буџетот. Сега, кога владата на ВМРО-ДПМНЕ реши да стави крај на таквата практика, која креира загуби за системот, и СДС и нивната омилена веледрогерија со сите сили напаѓаат во надеж дека ќе си продолжат како до сега. Вистината не може да се сокрие зад партиски спинови, додека Филипче со факти ја расчистува сликата и помага во истрагата на онкологија, ВМРО-ДПМНЕ прави сѐ за да ја сокрие својата злоупотреба. СДСМ очекува дека обвинителството ќе покрене истрага зошто овие документи досега се криеле. СДСМ очекува дека целосната истрага на онкологија ќе покаже кој е точно виновен и сите инволвирани во скандалот ќе одговараат. Соопштија од СДСМ.